Почитувани граѓани, почитувани новинари, владата, предводена од СДСМ, продолжува со поддршка на домашната економија и преку петтиот пакет економски мерки. Воведуваме нова линија бескаматни кредити во износ од 615 милиони денари или 10 милиони евра, пари од буџетот кои се пласираат преку Развојната банка. Висината на поединечните кредити ќе изнесува од 3000 до 30.000 евра, а нејзини корисници се фирми од областа на туризмот, угостителството, ивент индустријата, приватните здравствени установи, трговци поединци и занаетчии. Оваа мерка има за цел да ја поддржи ликвидноста во стопанството и да ја стимулира инвестициската активност на компаниите. Условите за оваа линија се направени на начин да ги наградуваат успешноста во работењето на фирмите, инвестициите и проширувањето на капацитетите. Ковид 4 линијата предвидува грантови за успешност во случај доколку фирмите ги зголемат вкупните приходи во 2021 година за најмалку 10 проценти споредбено со 2020 година. Тогаш ќе имаат право да побараат грант од 30 посто од кредитот или во случај доколку го зголемат бројот на вработените во 2021 година за најмалку 5 посто, тогаш ќе можат да побараат грант од 20 посто. Ако се исполнат и првиот и вториот услов, кредитокорисникот може да оствари право на грант од 50 посто. Вкупната сума на грантот може да изнесува од 600 евра минимален износ до 15.000 евра максимален износ. Фирмите ќе можат да поднесат барање за грант средствата од банката во моментот кога ќе отплатат 40 посто од кредитот. Оваа кредитна линија е наменета за микро, мали и средни трговски друштва до 250 вработени од дејностите туризам, угостителство, ивент индустрија и транспорт, приватните здравствени установи, трговците поединци и занаетчиите, кои можат да докажат пад на приходите од најмалку 30 посто и имаат капитал и резерви во своите биланси не помалку од 33 посто од износот на бараниот кредит. Со линијата Ковид 4 продолжува поддршката за домашната економија и помошта да се зачуваат што повеќе работни места во пост-ковид периодот. Остануваме посветени на реализација на мерките и политиките што носат економски раст и развој и подобар животен стандард за сите. Благодарам.